Продолжен е рокот за легализација на бесправно изградените објекти. Граѓаните можат да поднесат барање до крајот на март 2016 година. Општина Велес од почетокот на оваа недела ги применува новите одредби, вели градоначалникот. Првите барања се веќе пристигнати на адреса на општината. Еден од условите за легализација останува објектот да биде изграден до март 2011 година. За новите барања ќе може да се поднесуваат геодетски елаборати до крајот на 2017. Со измените на законот се продолжи рокот за достава на геодетските елаборати за веќе поднесените барања за легализација, па така сите правни и сите физички лица ќе имаат можност истите да ги достават до крајот на 2016 година. Со ова на граѓаните им се остава уште една година простор да имаат време за достава на елаборати, кои се клучни документи за целиот процес на легализација. Според надлежните, локалната самоуправа константно работи на легализација на дивоградбите. До сега успешно се завршени 45% од бројот на поднесени барања. Таа бројка ќе биде уште поголема, доколку граѓаните се поажурни со приложувањето и изработката на геодетските елаборати. До сега се легализирани вкупно 3500 бесправно изградени објекти. Значи, вкупно поднесени барања имаме 7864 или процентуално 45% од поднесените барања се завршени. Процентот би бил и поголем, меѓутоа имаме проблем со доставување на елаборати. Семејни домови, придружни објекти, мали погони, тие најчесто ги легализираат граѓаните на Велес. Според градоначалникот, до сега не е легализиран ниту еден објект во местноста Рамина, како и потечението на реката Бабуна. Лицата со посебни потреби од Велес, тајните на музиката ќе ги учат од Драган Даутовски. Здруженијето на лица со церебрална парализа организира музичка работилница. Ќе се одржи побарање на Даутовски. Предвидено е тој да свири на повеќе инструменти, со цел лицата со посебни потреби да слушнат како се создава музиката. Пред неколку дена изрази заинтересираност да започне да работи со децата со попречености, всушност да започнеме да правиме звучни работилници на кои што ќе имаат чест лицата со попречености, нивните родители, па и други сите наши сограѓани кои што се заинтересирани да слушаат како звучи окарината во живо, како звучи гајдата, кавалот и сите други народни инструменти кои што ги свири господинот Даутовски. Од Сдруженијето на лица со церебрална парализа велат дека во иднина проектот ќе се проширува со цел да има поголема комуникација со децата со попреченост, за во иднина и тие да свират на некои инструменти. Предвидено е музичките работилници да се одржуваат два пати месечно. Инаку од Сдруженијето велат дека на овој начин се подобрува менталното здравје на лицата со церебрална парализа. Верувам дека она што ќе успее да го произведе како звук господинот Даутовски еве во сабота ќе делува пред се да ги успокои, да ги смири, да се релаксираат, да бидат среќни на некој начин. Еве доколку почнеме со таа активност самите да произведуваат звук, значи да почувствуваат повторно вистинска смисла, така да мислам дека ќе има голема моќ. Музичката работилница со Драган Даутовски ќе се одржи во сабота во зградата на театарот. На неа ќе можат да учествуваат само 50 на луѓе. Од Сдруженијето потенцираат дека тоа нема да биде концерт, туку можност присутните да се запознаат со традиционалните музички инструменти. Мерните инструменти за загаденост на воздухот во Велес го достигнаа максимумот. Денеска се запали црвеното светло. Податоците од интернет страницата на Министерството за животна средина покажуваат енормна загаденост на воздухот со PM10 честички. Според индексот на загаденост, присуството на овие суспендирани честички во воздухот е многу висок. Така, наместо дозволените 50 микрограми на метар кубен, во 11 часот пред пладнево, мерните инструменти покажаа близу 200 микрограми. Инаку, табеларните прикази за загаденоста на воздухот во Велес за останатите загадувачки субстанции покажуваат ниски вредности. Присуството на јаглерод, моноксид, озон и сулфур диоксид се далеку под дозволените вредности.
Според екологистите и покрај енормната загаденост, во моментов состојбата е сосема поинаква. Во минатото, велешкиот воздух го загадуваат тешките метали од работата на топилницата. Не е такво какво што беше порано, значи е подобро во однос на времето кога работеше топилници, тоа многу. Велес на времето беше најзагаден град во Балканот, спрема концентрациите на СО2 и чад кој што ги имаше во воздухот. Знаете дека 2002 од првите 60 денови, значи јануар, февруар, тој период, најмалку 50 и нешто беа со високи концентрации на СО2 и на чад, тогаш PM10 частички не се мереа воопшто. Сега состојбата е многу поинаква во однос на загадувањето. Меѓутоа останува значи проблемот со загадување од домакинствата, од помалите инсталации, од сообраќајот. За надминување со проблемот со високата концентрација на PM10 частичките, екологистите сметаат дека неопходно е да се реализира проектот за гасификација на државата. Ниската цена на овој енергенст ќе придонесе на место цврсто гориво за грејење да се употребува гасот. Инаку, според податоците на Министерството за екологија, во изминатите денови се забележува постојан пораст на загаденоста на воздухот во Велес. Така, од неделата до денес, концентрациите на PM10 частичките достигнуваат и до 400 микрограми на метар кубен. Новогодишен турнир во пинг-понг ќе се одржи во сабота во спортската сала Гемиджи. Љубителите на овој спорт можат активно да земат учество. Од организационниот одбор ги повикаа сите заинтересирани да се пријават. Котизацијата за учество кое што секој учесник треба да ја уплати за да учествува на овој турнир е символична и изнесува 100 денари. Ќе се игра според традиционалните правила кои што до сега се организираа сите турнири. Ова ќе биде четвртиот турнир во пинг-понг кој се одржува оваа година. Претходно беа организирани надпревари за професионални играчи, за аматери и градското првенство на Велес. Според досегашните пријави и овој пат има голем интерес. Очекуваме да имаме добра заинтересираност, а веќе можам да кажам дека имаме пријавено поголем број на играчи, освен од нашиот град, така и од Скопје, од Струмица, од Кочани и од Битола. Новогодишниот турнир првично беше планиран како надпреварување за ветерани, но од организационниот одбор се одлучија да дозволат учество на сите заинтересирани. Морам да кажам дека заради голем интерес на помладата популација, како управен, односно како организационен одбор, одлучивме да дозволиме пријавување и на надпреварувачи кои што не се ветерани, односно во младинските категории, со единствена цел да ги привлечеме сите заинтересирани пинг-понгари од нашата држава. За најдобрите предвидени се пехари, медали и награди од спонзорите.